Ivona Todorova, Средно обштинско училиште Липчо Сантов, Кочани, четврта година. Сакав да ја искористам оваа прилика да зборувам за нешто големо, нешто многу важно. Но сепак, избрав да зборувам за малечки нешта. Големи колку капка вода. Избрав да зборувам за солзата. Таа што ми стои како непреголтка во грлово. Таа што ќе ме боли додека сум жива. Ако дозволам да се срони од очите на мајка ми. Еве на чекор сум од матура, пред мене крстопат на мојот животен пат. Сега сите разговори со соучениците се на таа тема. Каде на факултет, што по завршувањето на средното. И нормално, различни планови. Но речи си сите со еден ист именител. Како што побрзо да се замине од државава? Во мене битка се бие. Да се откорнам од корен и да заминам без да се вртам назад? Или да застанам и да се борам со тие што во коренот ни плукна? Тие, политичарите. Пропорционално со наплатените патни трошоци, расте сумата потрошени пари, закупени билети во еден правец. Во изминатите две децении, Македонија изгубила 270.000 млади до 29 години. Само во 2022 година, Македонија ја напуштиле 16% од младото население. За нив, уште еден статистички податок. А овде, во реалноста, 270.000 мајки кои тагуваат по своите деца во тугина. Еве, ќе ви се обратам вам, кои со просек 6 на факултет и секако партиска книжка, сега седите во државни фотели од 6.000 евра. Ќе ви се обратам вам, кои наводно бевте избрани од народот за водачи на оваа држава, на нас младите во неа. Каде не одведовте? Не одведовте до аеродромите и автобуските станици, каде ги изговараме проклетите зборови. Карта во еден правец, Фемила. Ги изговараме овие зборови, а во мислите останува врежена сликата од родителите, кои би горени, со солзи во очите, ни испраќаат далеку од дома. Епа, драги функционери, дојде време да се каже. Ниту еден млад човек не си оди доброволно од својот дом. Сите се избркани од вас. Од вашите арамиски политики, од вашата неспособност. Од неправдата што владее во државава. Од каде сакате да почнеме? Од здравство во кое се нема пари за лекови. Ама нели, имаме пари за инфлуенсерски кариери на нашите политичари. Или од нашето бомбастично образование. Смееме ли да ги спомнеме недипломираните правници со положени правосудни испити? И секако со нив, функционерите, мафијаши. Но, сепак, сметам дека треба да дадеме уште еден аплауз и да им се заблагодариме за најголемата инфраструктурна инвестиција годинава во Македонија. Тунелот во Идрисово. Знам дека сите овде не боли тоа што со солзите на нашите мајки
можат да се ги наполнат базените во луксузните вили, кои беа купени со парите од грабежот на истиот оној народ, кој што го бркаат од својот дом. Нашиот дом е Македонија. Сега всушност разбирам зошто во странецот од Ками, нели Мерсо на крајот посакува на неговото погубување да има гневна толпа луѓе. Бидејќи се е подобро од рамнодушност. Бидејќи животот умира таму каде што борбата престанува. Затоа денес јас стојам овде, пред вас. Затоа што одбивам мојата мајка да ја видам како кришум брише солзи бидејќи заминувам. Стојам овде пред вас затоа што мојата генерација одлучи дека борбата што току започнува. Плашете се, бидејќи ќе војуваме до крај, до победа. И ви ветувам дека ние ќе победиме, затоа што иднината е наша. И покрај се друго што украдовте, неа, не ви ја даваме. Ви благодарам.